Во Општинското средно училиште „Мирко Милески“ од Кичево овие денови интензивно се работи на промена на поголемиот дел од прозорците на училниците. Центарот за развој на Југозападен плански регион во изминатиот период заедно со општините партнери почна со имплементација на проектот „Изведба на енергетски ефикасни објекти и употреба на обновливи извори на енергија“. Имено, проектот се состои од набавка и монтажа на вкупно 60 големи ПВЦ прозори во Општинското средно училиште „Мирко Милески“ во Кичево. Прозорите се поставуваат во училниците во истата зграда во кој се изведува настава од двете средни училишта „Мирко Милески“ и „Дрита“. Директорот на ОСУ „Мирко Милески“ Благоја Стојановски со оваа промена очекува дека училниците во голема мера ќе бидат потопли од досега, што ќе допринесе за можноста во иднина да се користи помала количина нафта за греење. Изведувач е фирмата Дон Хаус од Тетово, додека надзорен орган е Геинг Крепс од Скопје. Проектот е финансиран од Владата на Република Македонија преку Програмата за рамномерен регионален развој од Министерството за локална самоуправа. Изнесува 2 милиони и 400 илјади денари, додека Општина Кичево кофинансира со 110 илјади денари. Претходно беше сменет покривот на училишната зграда, целосно нова фасада, изграден дополнителен објект, нова ограда и партерно уредување на училишниот двор.